Браво, убаво. Ајде. Кој треба да кара? Он прво, ајде. Ајде, плашиш ли се од жената? Никакво. Никакво. Никакво не се плашам. Кој треба да кара, мажот или жената? Жените, сега е мода жените да се карат на мажите, мажите се трајат. Вие да слушате. Е, така, жените се карат. А, така. Четири жени имам дома. Аман! Не ми стасува. Не ми стасува, верувај. Е, многу. Ајде. Ајде, малку. Продолжи. Големо срце имаш, значи. Ептен, ептен, ептен голем. Сите ли си ги сакаш? Сите ги сакам. Домашниот. Ајде, сега да видам, чекајте. Ајде, ајде, ти. Ајде, што да зборам, ајде. Жените. Женет ли си? Да. Слушаш ли ја жената? Не. Зашо не ја слушаш? Оти многу си ја сакам. Ајде. Кој треба да кара во бракот? Па, во време најверојатно највеќе карат жените веќе. А вие треба да слушате? Така е, точно. Ќе почнеш ли да ја слушаш жената? Па ја уште како што сум женел од 2015 до денеска, уште си ја слушам. Браво, браво. Ајде да ми кажете нешто двајцата. Ајде. Ќе ги пуштите ли жените сами на одмор? О, не сами, големо. Така. Ја не. Јас пуштам го, јас Ја не ја пуштам. Зашо не ја пушташ? Љубоморам, оти си ја сакам. Неќам друг маж врз неа да гледа. Оти си е твоја. Да. Еден има, јас четири имам до тоа. Пуштам ги сите. Еден да оде, еден дома имам. Поздрав од тука до жена ми, многу си ја сакам. Исто јас. А вие сами доаѓате на одмор? Ќе ве пуштат ли? Ја реално зборам. Тешко малку. Тешко. Јас не верувам ќе ме пушти. Тешко, оти многу со жена оде. Јас сум дома, дете, одма ќе ме пушти. А, така, една ако те пушти, другите три нема. Нема, Бога ми, нема. Поздрав од тука до жените, фала за нивното доразбирање. Е, така. Во денешното време многу се разбрили. Е, треба поздрав до сите.